Младиот штипјанец Иван Стојанов, за кого подолг период се собираа парични донации за лекување, денес конечно ќе замине во Кина, каде треба да му се трансплантираат матични клетки. Од хуманитарното невладино здружение за помош на социјално исклучени лица и ризични групи Цивитас, кое беше директно инволвирано при собирањето на потребните парични средства, дознаваме дека терапијата ќе трае вкупно две недели и дека се очекуваат позитивни резултати. Хуманитарното здружение Цивитас преку голем број хуманитарни акции успеа со поддршка на граѓаните и бизнис секторот да ги соберат потребните 26.000 евра, за да се оствари единствената желба на Иван да замине на лекување. Заедно со Иван и неговата мајка во Кина ќе замине и претседателот на Цивитас Мартин Ѓоргиев, кој истакна дека Иван има потреба од некого со чија помош ќе можат подобро да се снајдат. Ѓоргиев го радува тоа што после сите напори успеа да ги соберат 26.000 евра за конечно Иван да замине во престижната клиника во Пекинг, каде му е гарантирано дека повторно ќе застане на нозе и ќе може без проблеми да се посвети на неговите досега неостварливи планови за иднината.